Веќе сме на прагот на туристичката сезона, затоа редакцијата Актуелно одлучи да направи една мала прошетка низ градот Скопје со цел каков домаќин ќе биде оваа година нашиот главен град. Најнапред ќе тргнеме од самиот влез на градот. За разлика од минатите години, годинава со изградбата на Олимпиското село и хотелот Континентал, капацитетот е зголемен со над 1000 легла. Во туристичкиот сојуз на Скопје не информира дека овие 1000 легла заедно со постоечките 2060 годинава ќе ги задоволат потребите. За камперите се обезбедени 1000 места во 5 кампови со кои располагаат туристичките организации. За младинците обезбедено е место во домот на фријалците. Цените на услугите во оние хотели каде се извршени подобрување на условите во самиот објект ќе бидат поголеми од минатата година за над 10%, додека во другите објекти ќе останат на ниво од минатата година. За туристите со длабок џеб обезбеден е пансион до 180 динари, додека за скромните 80 динари дневно. Значи на 12 хотели, 4 мотели и 5 кампови да им посакаме да бидат преполни со туристи. Од оние 198.000 туристи кои минатата година го посетија нашиот главен град, зголемувајќи го процентот во однос на претходната со 5,60%, еден поголем број од нив, посебно странските туристи, ставаа приметби за одредени појави кои на прв поглед изгледаат многу ситни. Познавачите на современиот туризам пак тврдат дека ваквите ситници се сериозни пречки кои многу му штетат на самиот туризам. Еве некои од нив. Низ Скопје поминува дел од Јадранската магистрала која се поврзува со автопатот Братство и единство. Тоа е оваа. Сите оние туристи кои сакаат да влезат или да излезат од Скопје, најнапред ќе се сретнат со ознаки напишани на кирилица како овој што го гледате овде испред нас. Кога сме веќе кај знаците на патиштата и улиците на градот, насекаде може да се почувствува и недостигот со оние знаци кои ги означуваат и другите туристички објекти, хотели, музеи и друго. Ова е мал јазел во близината на автобуска станица пред новиот мост Гоце Делчев по тврдината Кале, чие постоење датира уште од 6 век. На оваа вредна историска тврдина сместен е музејот на современата уметност, а само малку подолу од црквата Свети Спас. Странецот и оној што не го познава Скопје, ако сака да ги види овие објекти, за жал не ќе може да се снајде и да дојде до нив, зашто овде ознака за нивното постоење нема. На слегување од тврдината Кале се наоѓа една од најубавите џамии во Скопје, Мустафа Пашината џамија, која ја подигнал заповедникот на Скопје Мустафа Паша, чиј гроб се наоѓа во дворот кон крајот на 15 век. Дали за оваа градба од мермер и камен ќе ни објасни некој нешто повеќе. Немојте да се чудите што овде нема стручен водич, зашто таква служба во Скопје не постои, ниту по самите интересни објекти за туристите, ниту пак за нивното водење низ градот. Црквата Свети Спас надалеку прочуена по својот даборез, копарничарство од така наречената ажурна техника, иконостасот и во чиј двор се наоѓаат посмртните останки на Гоце Делчев, тешко може да ја пронајдете, а исто и во неа нема стручен водеч. Денес оваа работа ја обавува нејзиниот домаќин Ѓорѓи Христов, кој сето тоа го прави повеќе од љубов кон овој историски објект. Истиот проблем е и со камениот мост, на кој би можел да има барем една плоча каде што ќе стојат основните карактеристики. Давуд Пашиниот амам и редица други значајни објекти. Ако сакате да купите некој сувенир со карактеристика од нашето поднебје, тешко можете да го најдете.
Да провериме во една од продавниците кои се специализирани за вакви сувенири. Дали покрај останатите сувенири постојат и кукли со македонска носија од ова поднебие? Постоја кукли од македонска носија и све, само во моментот не располагаме затоа што нема производители на тие кукли во Македонија. Порано имаше сувенир, бивша сувенир, тоест бистра продукт, кој произведуваа задњо време за 6 месеци ги нема. Освен кукли, што недостасува на оваа продавница, а се барат од страна на туристите, сувенири карактеристични за нашево поднебие? Специјално би требало да има од Дуборез, кој порано го произведуваше Охрид, а сега го изумира тоа нема. И ние Дуборез набдуваме од Славонија и така натаму во Југославија. Значи ги нема тие производи типично македонски кои се. Замислете како би изгледало кога еден странски турист купи ваква кукла која не е карактеристична за нашево поднебие и тој, не знаејќи му ја покаже на некој што ја познава нашата народна носија. Како би се разочарал тој човек кога ќе слушне дека тоа не е од овај крај, туку од друг крај од нашата земја, а посебно ако тој човек е еден од многуте колекционари на вакви кукли и други карактеристични сувенири. Во развиените туристички земји, од вкупната добивка од туризмот се одвојуваат од 3 па дури до 12% средства за туристичка пропаганда. Кај нас тој процент е некаде околу 0,3%. Затоа и оној пропаганден материјал што го имаме недостасува и тешко може да се добие и најде, зашто го нема насекаде. Во мали количества може да се најде во туристичките агенции, како и некои од хотелите од повисоките категории. Прво што сакам да кажам, мислам во однос на процентот кој сте го вие добиле како податок во однос на оно што е во западните земји, тој е точен. Што се однесува до процентот за пропаганда што се троши во нашата земја и во нашата република, мислам дека е малце поголем. Затоа што секогаш треба да се земе вкупната сума, да се земе во обзир целокупната сума што се троши на пропаганда, било да е тоа директно преку предпријатијата или пак преку други организации кои исто така придонесуваат за пропаганда и пропагирање на туризмот во нашата република. Без разлика на тоа, можеме да се сложиме само во тоа дека сепак тие средства што ние ги издвојуваме за пропаганда се уште мали и недоволни за извршување за организирање на пропаганда која треба да ни обезбеди продажба на сите постоечи капацитети во нашето предпријатие. Една причина исто така која допринесува да не можеме да го постигнеме полниот погодок со средствата што ги потребуваме за пропаганда и тоа што тие средства се прилично расцепкани, раздвоени. Се трошат средства преку општествените организации, туристичките сојузи на градовите, на републиката, преку Стопанската комора и преку организациите, предпријатијата. Мислам дека би требало во таа смисла да се направи нешто што би значило да се тие средства на одреден начин обединат и да се преку едно централно тело или како да кажам комисија организирано пристапи кон нивното трошење. Да не се повторуваат одредени акции, да едни работаат проспекти и преку предпријатијата и преку други организации. Другар Атанасов, вие сте раководител на целиот овој комплекс Олимписко село и хотел Панорама. Кажете ми, на кои пропусти најмногу ви скренуваат внимание туристите кои го посетуваат овој објект? Поконкретно да спомнам дека не ни достасуваат прво како базен, било тоа од олимписки карактер, вака речено, игралишта за мал, фудбал, кошерка, одбојка, тенис, како и други пратејќи угостителски објекти во составот на нашиот комплекс овде, боксови за некои куќина, па недостатокот на гаражи, вака бидејќи располагаме со помал број гаражи, али најголема е забелешката за нерешеното комунално прашање од страна на градов како фактор, односно од градското сообраќајно предпријатие, кое се уште не успоставило овде своја сообраќајна линија, која е најпотребна во моментов како за гостите од нашиот град, така и за гостите туристи кои
доаѓаат да го посетат Скопје. Во еден од 5 кампови со кои располага Скопје, кампот во градскиот парк, наидовне на група туристи од Аустралија. Сега ќе разговараме со Винстон Кел, кој ќе ни одговори какви се неговите импресии за овој камп. Мешие Господине Кел, Кел, вума репонс. какви се вашите впечатоци за овој камп? En anglais, the camp, we Кампот found it тешко a little може да се hard to пронајде, find because of, нема the signs that weren't доволно there. знаци. The camp itself with the Бидејќи trees се and наоѓа the меѓу дрва и покрај река е многу добар. is very good. Сепак тушеви But, нема, we found that а санитарните уреди се во лоша состојба. are not, well, not what we'd like them to Кампот be. може тешко да се Also, пронајде. The toilets aren't quite what we Ова се само дел од појавите на кои им се ставени забелешки од голем број туристи. Ако ги земеме ситниците, како што се напишани, карти за јадење само на еден јазик, немање туристички филм за град Скопје и ред други пропусти, тогаш сигурно е дека редот би бил далеку подолг. Како што гледате, сите овие забелешки кои пред малку имавте можност да ги видите, ќе ги црвенеат лицата на туристичките работници и на сите оние што доаѓаат во додир со странските и домашните туристи. А и зошто да не е кога на вакви ситници, кои на прв поглед изгледат како мали, не знаеме или пак не можеме да изостанеме на крај.